Добро вечер, почитувани гледачи. Добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ Телевизија. Во оваа емисија фокусот ќе ни биде епидемиолошката состојба во Охрид и во регионот. Наши ваш гостин ќе биде епидемиологот доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска. Добар ден, доктор Јованка. Добре ни дојдовте во емисијата Прашалник. Добар ден. Прашам да ни кажите како ја оценувате епидемиолошката слика во регионот моментално, со оглед на тоа што последниве недели имаме навистина експоненцијален раст на бројот на заболени, дневно околу 40-50 на лица. Кој е вашиот став? За жал, како и во сите градови, поголемите градови Скопје, Битола и така натаму, така и во Охрид секојдневно расте бројката на заболени. Така да имаме лоша епидемиолошка состојба, се поголем е бројот на заболените, заболени кои што се со коморбидитети предходни, така имаме и голем број на смртни случаи. Така, колку активни случаи на коронавирус имаме моментално по градови кои што ги покривате вие? Охрид, Струга, Дебар? Во Охрид моментално имаме околу 380 активни случаи, а додека само последниве две недели е зголемен број на заболените, токму и заради тоа имаме огромна бројка на заболени, а во Струга, за разлика од Охрид, паѓат број на заболените. Во Струга имавме поголем број на заболени во летниот период, некаде до крајот на август. Во Дебар исто, после карантинот имавме мал број на заболени, меѓутоа од јули месец и таму расте бројот на заболените. Така да во Струга имаме помал број на активни случаи, околу 140, а додека овие бројки не можам да кажам дужно за што секојдневно растат. Од вчера до денес имаме све поголеми број на заболени, има многу од пациентите кои што прават контролни бриселите, тие што се хоспитализирани, тие обавезно после 15-ти и 17-ти ден од хоспитализацијата, поточно од денот на тестот, а всушност се поклапува со денот на хоспитализација, тие мора да направат и два контролни тестови, се моментално се чека, така да за кратко време мислам дека ќе се намали и бројката на овие активни случаи. Посебно во од понеделник имаме огромен број на лица кои што треба да бидат тестирани. Така. А вие сте единствениот епидемиолог во целиот регион. Кажете ни како успевате да ги следите контактите, да правите анкетни листови, да одлучувате за изолација на пациенти. Како успевате? Ако се сака, се може. Меѓутоа имам огромна помош од моето семејство, така да мислам дека и психичка и физичка помош ми помага многу моите и сега ова предходнава недела, веќе од понеделникот, се вклучија и дел од вработените во Центрот за јавно здравје, за да може да ги оствариме контактите и дел од позитивните лица кои што имале контакти, меѓутоа и анкети им прават и на позитивните лица. До пред една недела сето тоа сама го работев, меѓутоа ја сакам својата струка, и секако дека тоа е, може би, тоа ми дава сила за да можам да се справам со ваквата состојба. По колку тестови имаме дневно? Од прилика са тие се менуваат, меѓутоа во овој есенски бран... Затоа имаме огромен број на заболени. Само во Центрот за јавно здравје некаде околу 50 тестови се прават за Охрид и за Струга, меѓутоа голем број на лицата кои што има некоја симптоматологија кои се сомнителни за коронавирус се тестираат во инфективното одделение. Така да секој дневно од овие 40 до 60 заболени, секако дека би требало барем 100 лица да бидат тестирани. Значи, Центарот за јавно здравје и инфективното одделение и општата болница Струга тестираат околу 100 лица дневно. Така. 94 пациенти се хоспитализирани во Охридската болница, во Струга се три пати помалку и сами напоменавте дека таму не има толку заболени. Како го објаснувате тоа како епидемиолог, зошто тука имаме три пати повеќе?
поголеми? Токму заради тоа што имаме огромен број на заболени во Струга во летниот период. Така да, веројатно веќе е постигнат некој колективен имунитет. И тоа исклучиво беа болните од селските средини во Струга. И заради тоа немаме веќе, како што имавме летото, фамилиарни кластери, така да и заради тоа имаме помала бројка на заболени отколку во Охрид. А Охрид ние летниот период имаме многу мал број на заболени, 5, 6 до 10 заболени, за разлика од Струга, каде што имавме по 30-36 заболени дневно. Дали може да би ве замолила да ни кажете бројки на починати лица од почетокот на пандемијата до денес, по градови или вкупна бројка во овој регион? Секако дека огромен број на заболени, ево само за Охрид ќе ви кажам, имаме 42 за починати до денеска, со денешниот последен смртен случај на COVID-19, што меѓутоа огромна е бројката на заболени во Струга. Значи некаде за 20 уште плюс, ние имавме мала бројка на заболени до септември. Меѓутоа, посебно последниве две недели, секојдневно имаме по 20 до 30 починати лица. И тоа, дел од нив се со коморбидитет, а дел се без коморбидитет. За жал, и млади особи починуваат од овој вирус. Најчесто прашање, докторке, во јавноста е зошто е толку голема смртноста? Како вие тоа го објаснувате како епидемиолог? Огромна е смртноста, пред се затоа што смртноста повеќе ги напаѓат, пак ќе речам, оние што се со коморбидитети, кои што имаат хипертензија, таа е како фактор број 1, потоа кај оние кои што има некој хронично заболување на белите дробови, диабетичарите, секако дека оние кои што имаат малигни заболувања, тие имаат намален имунитет и секако дека тоа е и причината за големата смртност. А имаме во нашиот регион, имаме огромен број на луѓе кои што имаат хронични незаразни заболувања. И токму заради тоа и ваквата огромна бројка на смртност. За разлика од Струга, каде што луѓето се јавуваа на лекар многу касно. Овде има друга традиција во Охрид, со појавата на првите симптоми, тие барат лекарска помош. Секако дека првата помош ја добиваат од матичниот лекар, а потоа се упатуваат на инфективното одделение, добиваат упати. Меѓутоа, самиот коморбидитет е причина број 1 за смртноста. И тоа го кажавте, но и тоа дека многу често се игнорираат првите симптоми и особено во струшките села има навистина огромна смртност, најголема во земјава, пишуваше по тоа статистика некоја која што ја прочитав официјална од јавно здравје, дека таму е најголема смртност, токму поради тоа што не се пријавуваат и не бараат лекарска помош, односно многу доцна. Да, во Струга да, така е. Точно е дека во Струга многу касно се јавуваат. Не веруваат дека постојат вирусов. За разлика од ниво, Охрид многу порано се бара лекарска помош. Во вашата кариера вие првпат се соочувате и сите епидемиолози од денешницата првпат се соочуваат со еден ваков вирус, имаше свински грип, птичи грип и така натаку, Како би објаснили по што овој вирус се разликува од останатите? Едно ваше толкување. За разлика од вирусот на грипот, за кој веќе постои ти вакцина, точно е дека беше нов модотип на вирус кога се појави свинскиот или новиот тип на грип. Меѓутоа, бидејќи поголемиот дел од населението беше веќе имунизирано за против грип, така да имаше некој барем имунитет. И за разлика пак ова е нов вирус, сосема нов вирус, кој што вирус за кој досега ние не сме примиле вакцина и за разлика од вирусот на грипот, овај е многу смртоносен. Значи за кратко време се развива многу, кај инфицираните се развива многу тешка клиничка слика. Не напаѓа само белодробието, туку воопшто ги напаѓа скоро сите органи.
Така. На која возраст се отприлика оние кои што последно се заболуваат? Отприлика. Најголем број на заболените се над 50 години. Значи тоа се пак лица кои што имаат предходно некој коморбидитет. Малите деца поминуваат со многу лесна клиничка слика. Може би тие се и преносителите на вирусот во своите семејства, каде што се обуваат тие семени кластерчиња на болест. Така. Би сакала да ве прашам, сега е време и на сезонскиот грип. Дали имаме бројка, колку заболени од сезонски грип имаме во регионот? Од почетокот на 40-тата недела, која е задолжително, од кога е задолжително пријавувањето на заболените од грип, до денеска немаме ни еден заболен. Значи, сите заболени кои што наликуваат со клиничка слика на грип, се тестираат и кај сите нив е потврдено присуството на коронавирусот, односно на COVID-19. Значи нема ниту еден заболен од сезонски. Дебар имаме заболени од грип. Видовам, не ве слушнавме добро во Дебар? И во Дебар, во Охрид, во Струга и во Дебар, до сега имаме, немаме ни еден случај пријавен од грип. Сите оние кои што има некоја клиничка слика на грип, кои што, нели, слична е симптоматологијата како и корона инфекцијата, сите тие се тестирани и кај сите нив е потврдено присуството на COVID-19. Така. Што мислите околу вакцинацијата како епидемиолог? Штити ли вакцината од сезонски грип и од коронавирусот? Не, само од сезонски грип. Тоа е типска вакцина која е наменета само за вирусот на грип. Е 4, ќе биде 4 валентна, а не и не штитит од COVID-19. Тоа се различни вируси, така да, али добро е, се препорачуваат да се вакцинира населението, масовна вакцинација против грип, затоа што многу полесно организамот би се изборил со една инфекција, ако е тоа со COVID-19, отколку со две инфекции, и со грип, и со COVID-19. Што мислите како епидемиолог, требаше ли да има поголем број на вакцини годинава за овој регион? Граѓаните се жалат дека нема ни да успеат да се вакцинираат за сезонски грип. За разлика од лани, годинава имаме, Министерството има набавено поголема количина на вакцини за хроничните болни, за болни над 65 години, за бремените жени, за децата. За разлика од нив пак комерцијалните вакцини се во ние набавивме како Центар за јавно здравје, имаме помала бројка набавено бидејќи лани останаа нашите вакцини, значи комерцијални они што викаме вакцини со пари, што ги нарекуваат населението. Но затоа сите оние кои што имаат можност да преку матичниот лекар да бидат вакцинирани во здравствен дом, годинава во здравствениот дом Маларишна ќе се вакцинираат сите оние кои што се соупат од матичен лекар, тоа да го направат, бидејќи се очекуваат вакцините, комерцијалните вакцини, вакцините со пари, да пристигнат во декември. Сега се доби првата тура, значи една одредена количина на вакцини преку матичен лекар со упат, меѓутоа останатата количина очекуваме наредниве денови да пристигне. Дали тоа ќе биде од понеделник, значи наредна недела сигурно ќе дојде одредена количина на вакцини кои што ќе бидат аплицирани во средствениот дом. Доктор, ке честопати во јавност слушаме дека заболените од корона се однесуваат себично, дека кријат контакти, кријат и симптоми, пијат сами таблети на своја рака, па се шетаат низ градот. Кажете ни вие, со какви се проблеми се соочувате? Секојдневие. Секојдневие со кое се среќаваме и се бориме, мислам дека тоа ми е од почетокот до денес, секојдневно вложувам огромен напор да ги, да речем, израствено да ги воспитуваме, да ги воспитаме населението дека најдобра превентивна мерка за заштита на близките и на останатите, останатото население е изолацијата. Секој оној кој што е потврден COVID позитивен, треба да остане дома во изолација, да правилна изолација, не прошетки, да одам да ја проверам крвта, да проверам, да сликам плуќа, ако немат потреба. Значи, затоа
треба да секој болен да комуницира со матичниот, матичниот најдобро знае дали треба да се направи контрола или немат потреба. Они кои што се асимптоматски имат лесна клиничка слика, немат потреба во текот на изолацијата која трае 20 дена, два пати до три пати да проверуваат крв, да сликаат плуќа, сето тоа нивните прошетки, ни здравствените установи се причина за огромниот број на заболени здравствени работници. И делот е болни кријат контакти. Кријат, не сака да ги кажат, посебно членовите од своето семејство кои што имат некој приватен бизнис. Заради бизнис ги кријат контактите. Свекрвите не разговараат со снаите, па дури се случуваат и мажот или жената да немала контакт со својот сопруг или сопруга, а живеат во иста куќа, а да не зборуваме за децата. Не поминуваат после 5-6 дена, ќе се разболи сопругот, сопругата или свекрвата. Коронава не соплива. Значи, секој оне кој што бил во контакт со болен во семејството, ако еден е болен, останатите имат можност да бидат инфицирани. Токму заради тоа и се препорачуваат изолацијата да биде прописна, онака како што е препораката, да се остане дома, да се држи таа социјална дистанција и меѓу членовите на семејството. Секој нешто што е ковид позитивен да биде во посебна просторија, да нема контакти со останатите, али и останатите членови како суспектни, како сумнителни лица не треба да излегуваат од домот, од местото на изолација, за да се спречи можноста од ширење на инфекцијата на останатите, на останатото население. Може, докторка, да заклучиме дека пациентите се навистина непослушни, имаме и безброј примери колку беа казнети за тоа што не ја почитувале самоизолацијата, ставен во самоизолација, па најден како се шета по улици, и тоа е навистина еден голем проблем за сите вас како здравствени работници. Така е. Точно е така. И многу од нив, и токму може би и ова е причината што имаме огромна бројка на заболени. За разлика од првите месеци, кога болните ја поштоваа, ја почитуваа изолацијата и се спроведуваше онака како што треба. А сега не. Сега истите тие, за да проверат како што велат, значи да направат анализи во лабораторија, доаѓа со комбе, доаѓа со такси, не кажува дека се ковид позитивни, не кажува нити во здравствените установи, за жал. Затоа е денес сликата ваква каква што е. Привршуваме со нашиот разговор. Би сакала да ве прашам, објавени се десетици студии од почетокот на пандемијата па се до денес за вакцина, за пронаоѓање на вакцина за коронавирусот. Кажете ни како епидемиолог, што мислите? Може ли да се очекува вакцина во февруари? Мислам дека ќе направи напор Светска здравствена организација да соглед на тој не само кај нас во Македонија, него во цел свет имаме огромен број на смртни случаи и заболени. Очекувам Светска здравствена организација да се обиди тоа да биде можеби и порано да се вакцинира населението, да се сузбие ова опака болест и секако дека тоа би било спас. Од секој пат најдобра превентивна мерка за заштита на заразните болести е вакцинацијата. Благодарение на вакцинацијата, како една превентивна здравствена мерка, ние искоренети се сит многу заразни болести. Така, и уште едно прашање, само последно околу вакцинацијата би сакала да ве прашам. Има студии па кои што покажуваат дека антителата во човечкото тело за COVID-19 траат само 3 месеци. Дали тоа би значило дека има постојано вакцинација? Секако дека тоа е, ќе оставиме пак на стручњаците да кажат, меѓуа во секој случај, ево, например, вакцинацијата против HPV вирусот дават поголема заштита од самата инфекција. Значи, после примањето на вакцинацијата имаме подобар имунитет, отколку со
прележувањето на ХПВ инфекцијата. Така да се уште е во вакцинацијата, е во испитување, так ќе видиме, времето ќе покаже дали е ефикасна или неефикасна мерка. Дали натаму ќе расте бројот на заболени лица? Ако народот, населението ги прифати препораките на здравствените работници, значи да ја држи социјалната дистанца, носењето на маската како најдобрата мерка, мислам дека би требало да почне да паѓат бројот на заболените. Меѓутоа, овие, да ги заборавиме, славите, роденените, има време да бидеме пред се здрави, па наредната година ќе прославуваме родендените и така натаму. Тоа би била и, верувам, и вашата порака до сите граѓани, да бидат дисциплинирани. Сочуваме здравието, нашето и на нашите близки. Јованка, ви благодарам многу што издвоивте дел од вашето скапоцено време да бидете дел од емисијата Прашалник. Хала. Гледачи, вам ви благодариме на вниманието. Се гледаме повторно во следната емисија Прашалник. Чувајте се!